Се собраја во неја во дека ние тутино производителите за незадоволството да ги изразиме за ниските откупни цени на тутино што се и што не ги дава по две класи подолу тутино го дава. Така да искажеме револ, да му докажеме дека не го даваме за тоа. И ние сакаме да живееме како и сите други останати луѓе што се. Ние сакаме да живееме од маките наши, не бараме од маки на други луѓе да живееме. Тие, ако не знаат како се произведува тутун, треба да бере самите да знаат дека савајде треба да стане во 2 сата за на тутун доди, нема да спие до 2 сата. Ние од 2 стануваме и се да би го взема така, без пари мислам дека е. Самите треба да знаат тие.